Најјакиот коментар за неделава, за од првата епизода. Најјакиот коментар што го напиша, значи фантастично, брате, фантастично. Некој дотичен господин, сега не се сеќавам на името, ама ќе го напишиме пак во коментар. Значи, са ова го изјави. Значи, претходната епизода траеше 50 минути и ми напиша коментар, рече: брат, пола од епизодава дури ја чекам, ја изгледав, дури ја чекав. Дали се разбираме, Македонио? Е, тоа е тој моменат. Значи, тоа е тоа. Ние мора да се држиме, брат. Мора да се држиме друго, ајме стапот. Секако ќе чекаш. Вака барем ќе се зезаме некако. За друго, за шо да го искористам времево? Еве, тие шо поштовате фудбал, не можеш да изгледаш утакмица дури ја чекаш. Знаеш, ќе те прекинат на сред утакмица. Тоаш ко за Белја, ќе се погодит, ќе се спремит за 5 минути. Таман ќе стани тоа, знаеш, фаца над преваров, ќе речи: ајде, готова сум. Браво. Шо да ти речам? Значи, не можеш тоа да го направиш. Да одиш на шопинг, исто така не, не, не е то. Значи, не знаеш колку ќе ја чекаш, тоа не се знае. То само, например, и видовид да си мислам дека нема да знаеш колку треба ја чекаш. Флексибилно е. Зависи од денот, зависи од периодот во месецот, зашто како што на сите нас ни е многу добро познато, има еден период во месецот кој што е критичен, кој што поарно бате, не знам, оди Сканија изнајми и та недела вози некаде дур помини тој клет период кај што сите хормони, така да се изразам, си поигруваат со жената. Господи.